Јас сум Митровски. Иначе, баба ми ме пушти да купам карти за на опера. Слушнала на телевизија дека Груевски ги дал попуст за 50% попуст за картите. Алал му на човекот. Но, еве, тука бараме, бараме, ама не можеме да најдеме операта, најверојатно ја нема. Би сакал да го прашам овој градоначалник, онај Шталевски, кај се наоѓа. Едно од многуте неисполнети ветувања на ДПМНЕ и на градоначалникот Талевски е Битолската опера, за која во 2005 година кренаа голема прашина, потроши огромни финансиски средства од буџетот на општината, меѓутоа Битолската опера нигде ја нема. Наградно прашање за претпедниците од ДПМНЕ: каде е сместена институцијата Битолска опера? Од кого да ги подигнеме билетите за да присуствуваме на балетските и оперските претстави? Од Груевски, од Кузмановска, од Иво Ивановски, од Талевски? Во 2 сатот од ВМРО најавија земјотрес. Бегајте сите.